одиме сега на друга тема. Поточно Марија, да ја вклучиме повторно од лице место. Марија, ако си, да, тука си, еве, време да те вклучиме и да продолжиме, нели, со останатите содржини теми. Да, одбележување на Светски ден на туберкулоза, вели овде. Да, токму така, ова вклучување ќе го посветиме на туберкулозата, односно денеска се одбележува Светскиот ден на туберкулозата. Всушност, целта на овој ден е да се подигне свеста во однос на превенција и заштита од истата, а секако повеќе детали на оваа тема ќе ни открие мојот денешен гостин, доктор Сијат Зинел, медицински доктор на Институтот за белодробни заболувања. Добро утро и драго ми е што сте дел од утринската на ТЕЛМ. Добро утро до сите гледачи на ТЕЛМА и благодарам за интервјуто и за можноста да кажеме неколку збора за Светскиот ден за борба против туберкулозата. Еве да започнеме со тие неколку збора, колку всушност овој ден игра улога во подигнување на свеста кај луѓето. Секако дека многу, инако овој ден се посветува, значи 24 март, денот кога доктор Роберт Кох објави дека го открил причинителот на туберкулозата во 1882 година, така и после 141 година денеска го одбележуваме овој ден за издигнување на свесноста, како што кажавте, за зголемување на здравствената едукација на населението, за тоа како можат да ја превенираат оваа болест и оние кои се заболени, значи како, каде да побарат помош и како да бидат третирани. Што всушност представува туберкулозата како болест и како луѓето се заразуваат од неа? Така, туберкулозата представува хронична заразна болест. Таа се пренесува при долготраен контакт, значи со лице заболено туберкулоза. Повеќе возрастните ја пренесуваат. Највеќе ги напаѓа белите дробови во 85% од случаите, инаку може да го нападне секој орган од човечкото тело. Процесот на лекување, верувам, е долготраен? Така, најпрво морам да кажам дека диагностиката на туберкулозата може да биде прилично тешка, затоа што самата болест знае да има благи и долготрајни симптоми кои што од пациентите можат да се занемарат, тие да бидат и занамарени од матичниот лекар, така да тука е прилично предизвик за да се диагностицира, затоа ни се битни овие кампании да се помисли на нези, да се пациентот да се упати на правото место, затоа што раното откривање и навременото лекување е многу практично и сама по себе е превентивна мерка и можеме да очекуваме успешен резултат. Секако дека лекувањето е подолго кај туберкулозата која што е сензитивна на постоечките лекови, трајањето трае до 6 месеци. Каква е состојбата во светски па и домашни рамки и како ковид пандемијата имаше влијание врз оваа состојба? Така, според најновите податоци на Светската здравствена организација, 2021 година беа забележани 10,6 милиони новооткриени заболени, значи случаи со туберкулоза, што представува еквивалент на 134 на 100.000 жители во просек за таа година. Во нашата земја последните 15 години имавме континуиран пад на бројката на новооткриени случаи со туберкулоза. Каде што 2019 година бевме сместени во групата на земји со ниска инциденца, што значи помалку од 10 новооткриени случаи на 100.000 жители. Меѓутоа, како што рековте, како во светски рамки, како и кај нас, тие успеси што беа бележани, значи по повод на тие успеси што беа бележани кон постигнување на целта за елиминација на туберкулозата беа во голема мера компрометирани. И според нашите бројки што ги имаме, на преминот од 2019 и првата година од ковид пандемијата бележиме еден пат на бројките. Меѓутоа тој пат на бројките го гледаме со критичко око затоа што практично само се зголеми јазот помеѓу новооткриените случаи и реалната бројка затоа што целиот здравствен систем беше рефокусиран према ковид пандемијата поради разните рестриктивни мерки, тоа што пациентите знаат дека делот институциите
беа пренаменети како ковид центрите, беа попречени да доаѓаат, затоа таа бројка се намали и како во светски, како и во во наши рамки имавме еден пат на бројките 25%, кој што, како што реков, е само зголемување на јазот помеѓу таа реална бројка што постои и оние регистрирани случаи. Може ли да кажеме нешто повеќе во однос на предизвиците во борбата против туберкулоза во овој постковиден период? Така, ви благодарам за ова прашање, затоа што морам да кажам дека за да се вратиме кон оние успеси кои што ги бележевме, значи пред ковид пандемијата, потребни се сега во овој период поинтензивирани напори, поголема финансиска поддршка и еден мултисекторски пристап, што значи мултисекторски пристап кој ќе ги адресира сите детерминанти на туберкулозата, а тоа е сиромаштијата, потранетоста, хив инфекцијата, пушењето, диабетот. Само на тој начин ќе можеме да постигнеме една целосна и сеопфатна контрола, секако дека кампањите за издигнување на свесноста се покажале значителни резултати во борбата, значи, против туберкулозата, а и стигмата која што знае прилично да не биде проблем во врска со нели таа наша заедничка борба за превенција и грижа на пациентите со туберкулоза. И за крај уште еден апел да дадеме сите оние кои што можеби се сомневаат дека имаат оваа болест, нели, навремено да дојдат и да превенираат на некој начин. Апелот е секако, значи, доколку постојат симптоми на кастица која што трае подолго време и покрај лекувањето со антибиотици, нокно потење, губеток на апетит, губеток на телесна тежина, искаслување на сукрвав, искаслог, значи, во консултација со матичниот лекар, значи, најпрво секако да се јават кај матичниот лекар. Од друга страна, болните кои што примаат терапија за туберкулоза, потребно да не ја прекинуваат терапијата и секако кај здравите луѓе да се води сметка за здравиот начин за живот, затоа што кај туберкулозата отпорноста на самиот организам и текако има влијание, значи, да значи бидеме заштитени од туберкулозата. Ви благодарам за разговорот. Ви благодарам и на вас. Тоа беше доктор Сијат Зинал и се надевам дека овој разговор всушност кај сите оние кои што не гледа играше улога во подигнување на свеста на некој начин.